Агресивни, безобразни, но сепак комични и искрени. Тетовските актери го претставија своето гледиште на случувањата во нашето општество. Манифестацијата и тетовските глумци ПОА по втор пат се одржа во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово. Имајќи ја предвид политичката ситуација во Македонија, малку е тешко да се прими ваква политичка сатира, која што сметам дека е неизбежен дел во едно демократско општество. Меѓутоа, јас сум задоволен искрено, после првите 20-тина минути, нели, тетовската публика се, ајде да кажам, одоброволи на некој начин и почна да го купува она што ние сценски го продававме. Се разбира дека сум задоволен, моја целокупна оценка, искрени честитки до сите кои што беа дел од и тетовските глумци ПОА 2. Актерите се задоволни од својата изведба и од реакцијата на публиката. Сметаат дека оваа манифестација веќе се гради како дел од овдешната културна традиција. Очекувано, уште едно извонредно искуство, како за нас, така се надевам и за публиката. Се надевам дека е задоволна и дека со истиот интерес кој се покажа тука вечерва со преполната сала, дека ќе има придонес и во тоа создавање на традиција на манифестација од ваков вид. Нашето задоволство е големо, се разбира, затоа што според нас, а мислам и според публиката, покажавме дека може и на овој начин да се одбележи уметноста сценска, како театарска, така и музичка. Актерите беа придружувани од Браво бенд. Супер си поминавме. Дечките и претходно на проба и сега, значи, си ги одработија глумците, да кажам, нели? Си ги одработија песните кои што треба. Ние исто така од наша страна ги спремивме, малку гужва бевме, периодов со свирки фул, ама супер, стигнавме на време и за проба и, нели, да ги спремиме песните. Вака тетовските актери на публиката го поттикнаа веселото новогодишно расположение и најавија дека со нови идеи ќе настапат следната година.